Претседателката на Комисијата за социјална политика Илире Даути, која доаѓа од редовите на ДУИ, тактизира со законот за бранители и упорно не закажува седница на оваа комисија. Не само што таа не закажува, никаде ги нема ниту пратениците од СДСМ кои го воскреснаа овој закон. Токму затоа владеачката ВМРО-ДПМНЕ ги повика колегите од СДСМ, кои се дел од оваа комисија, да се потпишат на официјалното барање до Даути итно да свика седница. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија, кои се членови на Комисијата за социјална политика, демографија и млади, ги повикаа пратениците од Социјалдемократскиот сојуз, кои се членови на истата комисија, да се потпишат на барање до госпоѓа Илире Даути за свикување на седница на комисија со точка на дневен ред: Предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за посебните права на припадниците на безбедносните сили на Република Македонија. Иако овој закон е на иницијатива на Славјанка Петровска, досега нема ни збор од СДСМ дали ќе го поддржат ова барање на ВМРО-ДПМНЕ, доколку Даути и натаму одбива да ја свика седницата. Механизмите на собранието дозволуваат да се покрене прашањето за нејзино разрешување од претседателка на комисијата или пак да и се поднесе интерпелација. Ова барање е јавно предложено до пратеничката Славјанка и очекуваме одговор дали пратениците на Социјалдемократскиот сојуз ќе се потпишат на истото и дали, доколку претседателката на комисијата, госпоѓа Илире Даути, не свика седница, ќе поднесат барање за нејзино разрешување или интерпелација. Според предлог законот, еднократен надоместок за нематеријална штета од 80.000 евра ќе им се исплати на семејство на загинат или починат припадник на армијата и на Министерството за внатрешни работи, а оваа одредба важи за семејствата на сите војници и полицајци кои ги изгубиле животите во вршењето на службените должности во периодот од 1991 година до 2024.